ми се допаѓа многу и сум радосен што бев во Србија со деца посебни потреби. И имам таму пенал и го фатив убаво и имав многу работи, голмански работи. Имаме ние големи работи да браниме головите. Е добар голманот и играчите, некад и играчите треба да бидат многу добри, спремни на фудбалот и голманот. На дожд бранам, на дожд си имам копачки ракавици, шушкавец и идеме на тренинг. Сакам да шутирам пенали, зашто имам дадено некад пенал убав. Почетокот беше тешко прво да добием да дојдат училишта од тип ученици со типичен развој. Малку беше чудно, меѓутоа полека, полека, со наша упорност, настојчивост, со, нели, првите почетни чекори кои ги почнувавме со приватната гимназија Алгоритам, со Марко Цепенков училишта и така. И еве, денеска имаме, значи, Ванчо Прке од Штип, редовното училиште, Марко Цепенков и Димитар Миладинов ми се денеска гости на турнирот, и во машка и во женска конкуренција, и Искра Штип со ученици со посебни потреби, и нашето училиште со три екипи. Премногу се возбудени. Навистина возбудата е огромна. Ако ви кажам дека доаѓаат уште, ако треба да дојдат во 7, они во 6:30 доаѓаат. И цело време на телефон се јавуваат, ќе биде, кога ќе биде, како ќе биде. Еве, и јас си го делувам, и ја делам нивната емоција, таа толку возбуда голема, позитивна. И во секој случај ова за нив е фантастичен настан, дефинитивно. И огромно е задоволството и наше што ние како организатори им го овозможивме на нашите дечиња. Ова е убаво дружење и исполнување на сништата нивни. Многу супер, многу задоволен малку се. Јас победив три гола од пенал. Во мала сала играме за фудбал и вежбаме да стрчаме. Целта е што повеќе да ги прикажеме, односно да покажеме дека и ние сме дел од општеството и да помогнеме во прифаќање на различностите. Гледате, тука нема голема делба, односно дечињата со типичен развој ги прифаќаат нашите дечиња и едноставно една природна, убава дружба си има тука, една убава емпатија меѓу нив, така да можеби е пример како треба и понатака за да се направи една добра и успешна инклузија во општеството.